со времето да бидеме, како што кажено дека треба, значи 10 минути излагање и околу 2 минути време за прашање и дискусија. Добро, ја да најавам првата презентација, значи презентер Исидора Јаковљевиќ, тема Concrete Modeling in Finite Element Push-Out Test Simulations. Hvala. Ja ću pričati na engleskom, mislim mi tako jednostavnije, zato što je sama prezentacija na engleskom i zbog izraza koje koristim. So push-out tests are efficient tests for obtaining low-slip response of sheet connectors that are used in steel concrete composite beams, and they're kind of standardized procedure. So basically in Eurocode 4 in Annex B, there's described the whole setup and the procedure. When we analyze and test some new types of sheet connectors, we usually do experimental tests, and then we complement those results with numerical model. But before we use that model for further analysis, we need to validate those results, and then we can switch to parametric studies and further analysis. However, when doing modeling, special attention should be put on modeling concrete behavior, especially if concrete failure is the governing failure mode. So what we mostly use is a concrete damage plasticity model, or CDP model. And that model is useful for modeling concrete post-cracking response. It assumes two primary causes of the failure: tensile cracking and compressive crushing. So when we want to use this model in the Abaqus finite element software, we need to define stress and elastic strain relation for uniaxial compression, as presented here on the first figure. And also for tension, we need to define the relation between stress and cracking strain, as presented in the second figure. Or the other possibility is fracture energy criteria for tension. And then we also need to define damage factors for describing decrease in the elastic stiffness in this strain stiffening domain. So basically, damage factor describes the slope of this dashed line for both compression and tension. And also, we need to define plasticity flow parameters that describe the behavior of concrete outside of the elastic domain. So in this paper, we presented actually 4 CDP models that were successfully used in finite element simulations of push-out tests. They're mentioned here on the slide. And then we tested their behavior in finite element modeling of push-out tests with headed studs. So we had 2 specimens, one with the rib to beam angle of 90 degrees, so ribs are transferred to the beam, and then the other where the angle between ribs and the beam is 45 degrees. But I will talk more about it later. So the first model is the one by Bertel and Mark. It was initially made for modeling concrete behavior of reinforced beams. But it was also applied in some push-out tests, as presented here by some other authors. So in both cases, we have headed studs. In the first case, it's in a solid slab with some rubber placed around headed studs. And in the second case, headed studs in the steel concrete composite slab. So for compression, they used 3 equations. The first 2 are actually similar to equations that are proposed in the Eurocode 2. And then the third one is suggested by the other authors in 2004. And for tension, they didn't give the relation between the stress and the cracking strain, but between the stress and crack opening. So when we plot these curves, this is what we get. And then the second model is model according to Pavlovich. So he modeled the behavior of bolts with embedded nuts in solid concrete slabs. And he used this model for compression. So the first relation is the one adapted from the Eurocode 2, and then to that he added this linear and sinusoidal extensions that he developed. And then for tension, he used only one equation to describe the relation between the stress and the cracking strain, and it's some sinusoidal function. So when we compare curves to the previous model with, given by Bertel and Mark, this is what we get. So here's presented the model by Pavlovich, but also the model by Pavlovich with the modified input parameters, because in his model for the sinusoidal and linear extension, we have many input factors that we may change so that they correspond to our experimental results. And for tension, we don't have comparison because Bertel and Mark gave the relation between the stress and crack opening, and Pavlovich gave relation between stress and cracking strain.
and their model according to Cutwell, also used for modeling behavior of headed studs in profile steel sheeting. So for compression, he used only one equation that was previously proposed by those two authors. And for tension, he used an exponential function. And when we compare it, that's how this model looked like. For tension, more or less similar to what Pavlovich proposed. And for the compression, we have, let's say, a more sharp curve in this post-ultimate domain. And the last model, the model according to Vigneri, he also modeled behavior of headed studs in profile steel sheeting. And he also used one equation to describe concrete behavior in compression. He adapted it from the work of those two authors. And for tension, he used the same model as Bertel and Mark, only he defined this damage factor a bit differently. And here are the curves. So even more narrow is the curve proposed by Vigneri for concrete compression. Okay, so these were 4 models we applied to our finite element models of push-out test. So we have 2 models. As I said, the main difference between those models is that in the first case, we have the angle between profile sheeting ribs and the beam of 90 degrees. In the second case, it's 45 degrees. But the other difference is that the first model, DLU, is actually a model of a demountable connection. So here we have bolts, but also headed studs. I will not go into details, but just to describe shortly. So here we have headed studs that are welded to these steel angles, and then the steel angles are connected to the upper flange of a steel profile by bolts. So if we remove bolts, we can separate the concrete slab from the steel profile, and let's say that's the way how we reassemble this structure. But more about it could be found in my PhD thesis from the last year. What is important is that in both models, so the second model, this S45, is the one, a standard connection. So we have headed studs that are welded directly to the steel flange. But in both models, demountable and non-demountable, the concrete failure occurred. So we have a formation of the concrete cone around headed studs and the separation of that cone from the rest of the slab. And this concrete cone goes in the direction of the profile sheeting ribs. So the concrete failure is the failure in both cases. It was extremely important to model concrete appropriately in order to accomplish the match with experimental results. So to define the concrete material model, we defined the elastic behavior and also plasticity parameters according to the Abaqus user manual, and then we applied all of the 4 CDP models that are presented. And here are the results. So for the first, for the specimen DLU, we may observe that Bertel and Mark's model overestimates the connection to the resistance. That's this orange line. And then the gray line and the red line, the models by Cutwell and Pavlovich, they predict lower shear resistance, but also the lower slip capacity than experimental results. And the best match is actually obtained with this black and yellow line, which are models by Vigneri and Pavlovich, but with the modified input parameters. And then, if we take a look at the another model, specimen S45, here results a bit different. So now the model by Vigneri, the yellow line, it underestimates the resistance, but also we have this drop in the stiffness after 200 kilonewton, which didn't happen during the experiment. And then we have models where Bertel and Mark, Pavlovich, and Cutwell that considerably underestimate the ultimate load, so they also don't fit really the results. And the closest match is actually obtained with the Pavlovich model, but with the modified input parameters. So the black line. So results close to experimentally obtained, as I said, are accomplished by applying the model suggested by Pavlovich and modifying its input parameters. And we can say that actually the advantage of this model is reflected in its flexibility to calibrate those input parameters to match the experimental results. However, it does not mean that this model would always give you appropriate results when you do modeling of concrete push-out test. It's actually important to consider different material models when developing finite element model, and actually the applicability of each model is dependent on the specific problem that is being analyzed. So once more, I want to underline the necessity of the numerical model validation by comparison with experimental data before performing any further analysis. So thank you for your attention. You did have 1 more minute, so there are 3 minutes left for discussion.
Yes, like here I used solid elements for all of the Even for steel sheet? no, shell elements are for profile steel sheeting. Although I think modeling of the profile steel sheeting is not so important for this case. And I have truss elements for modeling reinforcement in this upper part of the concrete slab. And what type of contact did you use between shear studs and concrete elements? Is it bonded contact or? No, it's just I defined the friction and also the hard contact in the normal direction. So there is no separation between the two materials? Between the studs and the concrete? Yes. No, separation did not occur. Well, the most important was to define that hard contact in the normal direction, so that one material does not go into the other. Yeah. So and I use tie constraint to connect the to model actually the welded connection between headed studs and the steel profile. So that's something that is mostly used in this kind of tests. So it's nothing new, I would say. Any other questions? Okay, thank you very much again. Only one. The next paper by authors Jelena Miljanić, Vlatko Živaljić, Igor Probert, Andrija Rašita, influence of nonlinear material models on seismic response of RC building. Dobar dan. Prema Eurokodu 8 projektovanje konstrukcija prepoznaje dostizanje graničnih stanja tokom zemljotresa pod pretpostavkom da je obezbeđen dovoljan kapacitet deformacije. Seizmičke sile se na osnovu spektra odgovora mogu redukovati faktorom ponašanja, dok se kapacitet deformacije kontroliše pravilnim projektovanjem i izborom detalja. Potrebna nosivost za niži nivo seizmičkog dejstva od onog koji bi nastao usled elastičnog odziva posmatra se u nelinearnom odzivu konstrukcije i dozvoljen je određen stepen oštećenja za realno seizmičko dejstvo. Stoga da bi se istražilo postelastično ponašanje konstrukcije mora da se primjeni nelinearna analiza. U ovom radu posmatrana je petospratna armirano-betonska ramovska konstrukcija, regularna u osnovi, visoke klase duktilnosti na dejstvo zemljotresnog opterećenja. Model i armatura su rađeni u softveru Tower, dok je nelinearna push-over analiza sprovedena u Seismostract softveru, koji je dao mogućnost varijacija u materijalnim modelima, što će takođe biti razmatrano. Nelinearno ponašanje praćeno je kroz formiranje plastičnih zglobova na krajevima elemenata. Model je ramovska petospratna armirano-betonska konstrukcija sa modelima greda koji su 35 sa 50 cm i stubova kvadratnog poprečnog presjeka 50 sa 50 cm koji su modelovani kao uklješteni u osnovi. Što se tiče opterećenja, primjenjena su opterećenja od sopstvene težine, dodatnog stalnog opterećenja od 1,8 kN po metru kvadratnom, dinamičkog opterećenja od 2 kN po metru kvadratnom i seizmičkog koje odgovara kategoriji tla C, visokoj klasi duktilnosti, faktoru ponašanja od 5,85 i projektno ubrzanje tla od 0,3 gravitacione konstante. Što se tiče modela u Toweru, rađen je prema pravilima capacity dizajna, koji daje preporuku, odnosno pravilo gdje se armira jake grede, slabi stubovi,
po tome kako se podužna armatura stubova je zavisna od armature greda, te ovaj proces se izvodi u nekoliko koraka, gdje Tower daje mogućnost da u prvom koraku usvojimo podužnu armaturu greda, zatim na osnovu toga podužnu armaturu stubova, kako bismo usvojili je prema gredama, odnosno diktirali otvaranje plastičnih zglobova na stubovima, a zatim u sljedećem koraku se usvaja poprečna armatura i za grede i za stubove u zavisnosti od podužne i kako bi se osigurala konstrukcija na seizmičke utjecaje. Ploče su modelovane tako da nose u oba pravca sa usvojenom armaturom od Q335, a prikazana na prezentaciji usvojena armatura za stubove, gdje je usvojeno 12 šipki prečnika 20 i za grede u donjoj zoni 3 fi 16 i gornjoj zoni 2 fi 16 i 3 fi 16 u zonama gdje je potrebno jačanje. Što se tiče korištenih materijalnih modela, korišteni su tipovi sa distribuiranom plastičnošću, odnosno force base na bazi sile i displacement base na bazi pomjeranja i također model sa koncentrisanom plastičnošću gdje je otvaranje plastičnih zglobova diktirano na 11% dužine elementa, za razliku od ovih sa distribuiranom gdje je ta mogućnost data po čitavoj dužini elementa. Ali uzeti su i obzir dva modela nanošenja opterećenja, odnosno djelovanja ovih horizontalnih sila. To je modalna raspodjela koja je bazirana na drugom tonu oscilovanja u globalnom X pravcu. Sile su koncentrisane u nivoima tavanica i imaju vrijednost 1 na najvišem spratu, te u sljedećim vrijednostima opadaju ka nižim spratovima, dok kod uniformne raspodjele opterećenja vrijednosti ovih horizontalnih sila su 1 za sve spratove. Poređenjem ovih modela dobijena su dva dijagrama, odnosno dvije pushover krive, jedna za uniformnu raspodjelu opterećenja, druga za modalnu, na osnovu koji se može primijetiti da početna krutost svih modela je bila veoma slična, ali su zatim displacement base modeli dali nešto veće bazne sile. Modeli sa uniformnom distribucijom postigli su veće apsolutne vrijednosti baznih sila također. Također na dijagramu može da se primijete tačke koje su praćene tokom analize i to su redom sa porastom sile, odnosno sa porastom pomjeranja, damage limitation, significant damage i near collapse point. Sljedeći dijagram koji je prikazan i koji je praćen tokom analize jeste relativno pomjeranja spratova, gdje je uočljivo da su ta pomjeranja značajno veća za prvi sprat, dok sa porastom spratnosti pomjeranja opadaju, ali je uočljivo i da modalna raspodjela opterećenja daje nešto veće rezultate pomjeranja u odnosu na uniformnu. Na osnovu prikazanih dijagrama može se donijeti zaključak da na osnovu posmatranih i force-based i displacement-based tipova elemenata i onih sa diktiranim otvaranjem plastičnog zgloba na 11% dužini, da force-based elementi daju veću uniformnost u rezultatima, dok displacement-based daje veće osipanje rezultata. Te stoga mogu da kažem zaključak da su force-based elementi negdje konzervativniji i možda im se daje veća preporuka za modelovanje u ovom slučaju kako bi se ostalo na strani sigurnosti u ovakvom tipu analize.
nisam siguran da li sam dobro razumeo. Koleginica je spomenula jake grede, slabe stubove. Ja bih dao tu jedan prvo komentar. Mislim da je to prevod na srpskom loš. Treba reći jaki stubovi, slabije grede. To je prva stvar, jer ovako iz prevoda ispada da te grede treba dimenzionisati da baš budu jako, da kažem, slabe. I hteo sam samo da prokomentarišete dodatno vezano za te modele koji bi vi model koristili kada bi sad trebali da procenite, da kažemo, seizmičke performanse nekog, recimo, postojećeg objekta. Koji bi model preporučili vi? Pa, po zaključku force-based model koji daje veću stranu sigurnosti u modelovanju zato što daje niže vrednosti baznih sila. Здраво на сите. Ми представува задоволство денес да ви презентирам еден труд од моја страна и од професорот Коце Тодоров. Познато е дека при дејство на силни земјотреси кај повеќето конструкции се очекува развој на нелинарни деформации во носивите елементи. Па поради тоа, за потребите на нелинарните статички и нелинарните динамички анализи, неопходно е формулирање на нелинарен математички модел, кој во себе ќе ги содржи сите можни извори на нелинарност, дали од материјална, дали од геометриска природа. Методите за нелинарно моделирање на линиските елементи најчесто се разликуваат врз основа на распределбата на пластичноста по напречниот пресек на елементот и по должината на елементот. На оваа слика се прикажани 5 идеализирани методи за нелинарно моделирање на линиските елементи. Па како што рековме, според претходната категоризација, имаме методи со концентрирана пластичност и методи со, односно модели со распределена или дистрибуирана пластичност. Методите со концентрирана пластичност се прикажани под А и под Б, додека методите со распределена пластичност под С, Д и Е. Најчесто користени методи, односно модели со концентрирана пластичност се моделите со пластични зглобови и моделите со нелинарни федери. Се разбира, главна предност на овие модели е едноставноста на нивното формулирање. Во овој труд се прикажани споредбени експериментални и нумерички анализи на однесувањето на еднокатни и еднобродни армиробетонски рамки, кои се изложени на цикличен хоризонтален товар. Експерименталното испитување е извршено на два различни модели, односно на чиста армирано-бетонска рамка и армирано-бетонска рамка со исполна. Првично во овој труд се прикажани резултатите, односно добиените резултати од чистите армирано-бетонски рамки. Анализираните армирано-бетонски рамки се експериментално испитувани во Националната лабораторија за градежништво во Лисабон, Португалија. Постапката за експерименталното испитување и добиените резултати се преземени од трудот на Брас, Цезар и други. Трудот е презентиран во Светската конференција за земјотресно инженерство во 2008 година. Експериментално испитуваните армиробетонски рамки се сочинуваат од линиски носиви елементи, така што гредите се со димензии на напречен пресек 15 на 15 сантиметри,
додека гредите се со димензии на напречен пресек 15 на 20 сантиметри. Надолжната арматура за армирање на линиските елементи од квалитет S400 со карактеристична граница на разликување од 400 мегапаскали, додека напречната арматура е составена од квалитет составена од челик со квалитет S500. Столбовите се армирани со надолжна арматура од 8 фи-осмици, додека гредите се армирани со надолжна арматура од 3 фи-осмици во горна и во долна зона. Напречната, односно столбовите и гредите се армирани со напречна арматура од фи-4 на 10 сантима, додека во критичните региони каде се очекува појава на пластификација, напречната арматура е поставена на двојно помало растојание. На десните слики се прикажани начинот на армирање на испитуваните столбови и греди, додека на левата слика е прикажана експериментално испитуваната рамка. За исполна, односно како што рековме, се испитувани два модели. За рамката со исполната е составена од керамички блокови со димензии 30 на 20 на 15 сантиметри. Рамката е товарена со константна вертикална сила од 100 килонјутни на краевите на двата столба, може да се види од левата слика, и на ниво на гредата рамката е изложена на историја на попречни сили, што се контролирани преку дефинирана историја на попречни поместувања. Историјата на попречни поместувања е прикажана на десната слика. Математичкиот модел на рамката е изработен во софтверскиот пакет Seismostract. За моделирање на нелинарното однесување на линиските елементи се користени сите три методи, односно модели за дистрибуирана пластичност и еден модел со концентрирана пластичност, што се достапни во софтверот Seismostract. Имено за моделирање на однесувањето на линиските елементи на рамките при дејство на цикличен хоризонтален товар се користени моделите со влакна со формулација базирана на сили и базирана на поместување, формулација, односно модели со распределена пластичност со формулација базирана на сили и модели со концентрирана пластичност со формулација базирана на поместување. Сите овие четири модели за односно за моделирање на нелинарното однесување на линиските елементи се достапни во софтверот Seismostract. За симулирање на хистерезисното однесување, односно за симулирање на хистерезисните диаграми напрегања дилатација на поединечните влакна на напречните пресеци на линиските елементи каде што е извршена нумеричка интеграција, се користени материјалните модели на Менегото и Пинто за челикот, односно за арматурата, и материјалниот модел на Мандер за утегнат бетон. Како што е извршено експерименталното испитување и математичките модели на рамките се изложени на истата историја на попречни поместувања. На левата слика се дадени и експериментално добиените хистерезисни диаграми сила поместување од испитуваните рамки, така што на левата слика е даден експериментално добиениот хистерезисен диаграм за чистата армино-бетонска рамка, додека на десниот диаграм е даден хистерезисниот диаграм сила поместување на рамката со исполна. Првично во овој труд се представени резултатите од нумеричката анализа спроведена за моделите со влакна, со формулација на конечните елементи базирана на сили и базирана на поместувања. За спроведување на нумеричката интеграција во гаусовите точки на интеграција, напречните пресеци на елементите се дискретизирани на триаголна мрежа на елементи, односно на влакна, и тоа со густина на мрежа од околу 50 влакна за еден напречен пресек. Изборот на густината на мрежата на влакната
е направен врз основа на препораката за доволен број на влакна за напречни пресеци со површина до 0,1 метри квадратни. Нумеричката интеграција за секој линиски елемент на рамката е извршена во 4 напречни пресеци. Приближното меѓусебно растојание на овие напречни пресеци е прикажана на десната слика таму. Во овој труд е извршена и анализа на чувствителност на точноста на решението од степенот на дискретизација на напречните пресеци на линиските елементи. На десната слика се прикажани нумерички добиените хистерезисни диаграми сила поместување за дискретизација од 50 влакна, 100 влакна, 150 и 200 влакна. Од добиените хистерезисни диаграми може да се види дека првичната избрана густина на влакната представува оптимално решение во однос на времето на анализа и во однос на точноста на решението. На левата слика е даден споредбен приказ на експериментално добиениот хистерезисен диаграм и нумерички добиениот хистерезисен диаграм од првиот пристап, односно од пристапот со модели со влакна со формулација базирана на сили. Од прикажаните диаграми може да се види дека интензитетот на попречните сили што ги предизвикуваат тие максимални попречни поместувања се разликува, односно од нумерика е добиено дека износот на попречните сили што ги предизвикуваат тие максимални попречни поместувања е помал во споредба со експериментално добиениот хистерезисен диаграм. Исто така извршена и анализа на чувствителност. Како? Вториот пристап е пристапот со модели со влакна со формулација базирана на поместувања. На левата слика е даден споредбен приказ на експериментално добиениот хистерезисен диаграм и хистерезисниот диаграм добиен од нумеричка анализа за модели со влакна со формулација базирана на поместувања. И во овој случај за еден напречен пресек, односно напречните пресеци каде што е извршена нумеричка интеграција во гаусовите точки изнесува, односно дискретизацијата изнесува 50 влакна за еден напречен пресек. Од прикажаните диаграми може да се види дека ваквиот пристап поточно ги отсликува експериментално добиените резултати. Следно се дадени резултатите од третиот пристап, односно од методот со распределена пластичност по одредена должина на елементот, со формулација базирана на сили. Овој пристап е, односно предноста на овој пристап во споредба со пристапот со модели со влакна, со формулација базирана на сили, е во тоа што кај овој пристап пластичноста се ограничува само на одреден дел на елементот, односно нумеричката интеграција се врши само во почетниот и во крајниот напречен пресек на елементот. На левата слика е даден спореден приказ на експериментално добиениот хистерезисен диаграм и нумерички добиениот хистерезисен диаграм, како и направена е спроведена анализа на чувствителност на точноста на решението од степенот на дискретизација и во овој случај може да се види дека првичната избрана густина на мрежа на елементи представува оптимално решение во однос на времето на анализа и во однос на точноста на решението. На крај се дадени, односно резултатите од последниот пристап, односно овој пристап со концентрирана пластичност, првите 3 пристапи беа со распределена пластичност. На оваа слика е даден аналогниот споредбен приказ. Овој последен пристап, односно се разликува од првите 3 пристапи во однос на тоа што кај овој пристап ефектите на нелинарност се сконцентрирани на краевите на елементите, на линиските елементи, и тоа во 4 ротациони федери, односно 4 ротациони нелинарни федери, по 2 федери во двата јазли на елементот, така што тие вртат околу нивните локални оски. Карактеристиките на тие ротациони федери во софтверот Seismostract се преспетуваат според 3 линарни истерезистни
трилинарни истерезисни правила. След да се прикажани резултатите од рамката со исполна, познато е дека до појавата на првата пукнатина во исполната се однесува како еластична ортотропна плоча со зголемување на понатамошниот хоризонтален товар, доаѓа до формирање на притиснат појас во исполната, со уште понатамошно зголемување на хоризонталниот товар, односно на нивото на дилатација во исполната, доаѓа до деградација на крутоста на исполната, односно до намалување на површината на тој притиснат појас. Исполната е со керамичките блокови што биле употребени се со димензии 30 на 20 на 15 сантиметри. Други податоци за механичките карактеристики на исполната не беа дадени во трудот, туку механичките карактеристики беа одредени врз база на калибрација на параметрите за поклопување на таа анвелопна крива на однесување. И во овој случај се искористени, односно беа употребени сите 4 пристапи за нелинарно моделирање, што беа употребени кај чистата рамка. Или на заклучоци. Од овој труд се донесени низа заклучоци, од спроведените, односно од многуте спроведени анализи на сензитивност, односно на спроведените анализи, е заклучено дека првичната избрана густина на мрежата од околу 50 влакна за еден напречен пресек, каде што се врши нумеричка интеграција, представува оптимално решение во однос на времето на анализа. Од спроведените анализи е добиено дека пристапот со нелинарно моделирање од модели со влакна со формулација на конечните елементи базирана на поместувања, поточно ги отсликува резултатите што се добиени од експериментални испитувања. Од нумеричките анализи за рамките со исполна е добиено дека моделот каде што беше предпоставен модул на еластичност на исполната од 1000 пати од карактеристичната јакост на притисок на исполната, покажува послична дисипација на енергијата при изложување на рамката на цикличен хоризонтален товар, во споредба со случајот каде модулот на еластичност беше земен со износ од 500 и 750 пати од карактеристичната јакост на притисок на исполната. И во случајот на рамката со исполна, од спроведените нумерички анализи е добиено дека моделот со влакна со формулација базирана на поместувања, поточно го отсликува однесувањето, цикличното однесување на рамката со исполна, како поточно во споредба со другите пристапи на нелинарно моделирање. И последен заклучок, од рамката со исполна е добиено дека за моделите со распределена пластичност по одредена должина на елементот, базирана и на сили, е добиено дека моделот со 20, каде што односно ширината на исполната, на притиснатиот појас беше земен како 20% од должината на диагоналата, дава поточни резултати, односно се приближува резултатот до експериментално добиените, во споредба со моделите каде што ширината на притиснатиот појас беше 10% и 15% од должината на диагоналата. Благодарам. Добро, ние малку го пробавме сега овој случај времето, но да не ускратиме можноста за евентуално едно кратко прашање. Ако нема, веднаш да поминеме на наредното, за да не наредна презентација. Bojan Sušinov i Osip Josipovski share the biobearing capacity calculation using results from statical dynamical test according to your concept. Ви благодарам. Добар ден на сите. Идејата на овој труд и на оваа презентација
заедно со колегите Јосиф Јосифовски и Сејата Бази, ни беше да дадеме еден преглед на достапните методи за испитување на колови конструкции, односно малце да се префрлиме од конструкциите на подлогата, односно на темелите, каде што тие конструкции би се ослониле. Конкретно ќе направиме преглед на, реков, достапните методи кои што се предвидени во Еврокодот, кој што наскоро ќе биде како единствен код за проектирање кај нас. Досега инженерите проектира, односно пресметува носивост, сите пресметувавме носивост на колови по достапните методи кои што ни беа во нашиот правилник, односно ЮС стандардите, каде што имавме можност да бираме помеѓу повеќе методи. Дел од нив беа една група на теоретски пристапи или емпириски, полуемпириски зависности, а други ни беа теренски испитувања или испитувања на реални конструкции на лице место. Сега во самиот Еврокод сите тие методи кои што сме ги пресметувале или користеле досега мора да бидат валидирани, односно мора да биде потврдена носивоста која што сме ја пресметале теоретски или емпириски со теренски испитувања кои што се достапни. Еврокодот предвидува, односно препорачува да се користи статичко пробно товарење на колови како задолжително, со цел потврдување, односно пресметка или мерење на носивоста на коловите. Исто така нуди можност за примена на динамичките методи за тестирање на колови, меѓутоа и тие исто така треба да бидат потврдени со статичко пробно товарење. Статичкото пробно товарење може да биде направено на колови кои што се инсталирани на лице место, односно тие може да бидат пробни со цел потврдување или мерење на ултимативната нивна носивост или да бидат од на веќе изведен објект со цел потврдување на носивоста на коловите. Освен овие испитувања за добивање на ултимативната носивост на колот, обично треба да се направи и испитување на интегритетот на колови. Накратко овде во оваа презентација ќе бидат дадени методите за испитување на интегритет. Сето тоа сакавме да го презентираме преку еден практичен пример, односно еден виадукт од експресниот пат Ранковци Крива Паланка, кој што е фундиран на 10 темели, односно е составен од 10 столбни места, со меѓусебно осовинско растојание од 27,7 метри, што значи дека вкупната должина на виадуктот е 250 метри. Во неколку наврати се направени геотехнички истражувања на теренот. Овде се презентирани неколку надлежни геотехнички профили, од каде што може да се види на каква подлога е фундиран виадуктот. Станува збор за ситнозрни материјали, глини и прашини кои што се дел од нив природно тло, а дел се насип, односно остатоци од депониран материјал од тамошниот или поранешниот рудник за експлоатација на бентонит во близу Гиновци. Неколку фотографии од изведбата на коловите темели, значи некаде во фаза на поставен посен бетон и пред испитување на интегритет на коловите. Поединечен колов темел е составен од 12 колови со должина од 18 и 19 метри, меѓусебно поврзани со надколова плоча и на тој начин го формираат коловиот темел. Кои се методите, односно стандардите со кои што се тестирани овие колови? Значи на сите колови е направен тест за интегритет според ASTM стандардите. Потоа се спроведени две статички пробни товарења на коловите од 2 столбни места и се спроведени 5 динамички испитувања, односно динамичко пробно товарење на колови. Сите се направени според акредитирани методи кои што ги има лабораторијата на Градежниот факултет. Накратко за методологијата за тестирање на интегритет на колови и некои резултати кои што се добиени конкретно од овој објект. Целта на овој стандард или на самото испитување е да се увидат, пронајдат, детектираат некои дефекти кои што можат да настанат при самата изведба на коловите од типот на шуплини, пукнатини, зголемување, намалување на диаметрот и така натаму. Еден пример од таков сигнал, теоретски да речеме идеален сигнал,
е овој каде што имаме намалување па зголемување на диаметарот, како тоа би изгледало кога би имале еден таков резултат. И освен тоа, тестот нуди можност за проценка на должината на коловите, односно да се провери дали колот е изведен со проектираната должина. Тоа е овој дел од диаграмот. На десната страна се дадени фотографии од испитувањата кои што сме ги направиле на тие колови и еден карактеристичен диаграм кој што сме го добиле од тие испитувања. Значи, целта е да се детектираат потенцијални дефекти во самите колови. За потребите на статичкото пробно товарење направена е челична платформа со капацитет од 9000 килонјутни, зададена аксијална сила, која што е составена од две вкрстени челични греди со висина од 1,1 метар, кои што се поставуваат во основа на овој начин. Значи, средниот ни е тест колот, а додека соседните 4 колови се искористени како затезни колови, односно со својот капацитет на излекување, односно триење, да го обезбедат потребниот контратовар за самото испитување на тест колот. Некој наменски беше направена специјална челична конструкција, каде што се со оваа греда прифаќа тегот кој што се крева со дигалка и потоа слободно се спушта. Значи, тегот има висина од различни висини со тежина од 10 тона, конкретно во овој случај. Тука имам едно видео, не знам сега дали ќе проработи, чисто за илустрација како тоа е спроведено за еден удар. Значи, самата постапка се спроведува со кревање и спуштање на тегот од 3 висини. Ова е првата висина, реков тегот има тежина од 10 тона, се проценува зависно од проценетиот капацитет на коловите, кој што во овој случај беше како дозволена носивост 3500 килонјутни, а додека понатаму проценката на носивоста е спроведена според Еврокодот 7. Тоа беше околу постапката и процедурите, методологијата на испитување. На следните неколку слајда ќе презентирам резултати од овие испитувања. Најпрво за статичко пробно товарење, карактеристични диаграми кои што се прикажуваат како излез, зависност на силата од времето, како товарот е задаван во текот на тестот и зависност на времето и слегањата. Како главен, да речеме, диаграм е PS диаграмот, односно товар деформации кои што се реализираат на главата на колата, се мерат со 3 компаратори или микрометри. Резултатите покажуваат дека деформациите за максимално оптоварување од 7000 килонјутни се некаде 9,5 мм, што се во граници се уште на дозволеното. Меѓутоа, ако го споредиме прирастот на слегањата за двата циклуси на товарење, гледаме дека е скоро ист, што значи дека колот, односно системот кол почва се уште не се наоѓа во некој доминантно пластично однесување, односно носивоста на колот е секако над 7000 килонјутни. Резултати карактеристични од динамичкото тестирање, каде што се даваат зависности на силата во функција од времето и резултати за повратниот бран на силата, кој што понатаму се користи со така наречената постапка signal matching, која што е дозволена или препорачена во самиот Еврокод 7 за компатибилизација или приближување на сигналот на нумеричкиот модел кој што се прави, за да може да се доближиме со оној кој што е измерен. Значи, овде е дадена споредбата на онаа постапка, диаграмот од постапката со signal matching со измерените вредности на лице место и се добива релативно добро поклопување, што е и целта на таа посттеренска, да речеме, некоја канцелариска работа. Проценета статичка носивост вкупна 7823 на колот, од кои на базата 5385, односно на врвот, и по обиколката на триење 2438. Освен тоа, имаме и резултати за зависноста на товарот и слегнувањата проценета, која што понатаму, односно при самото мерење на лице место се контролира и со геодетска снимка. Овде се дадени резултатите од сите испитувања кои што се направени, 2 статички и 5 динамички испитувања.
за истите димензии, односно должини на колот. За S8 можеме да направиме директна споредба на резултатите, бидејќи имаат иста должина и исти однос L крос D. Статички е добиена 7000, поголема од 7000, додека според динамичкото испитување 7823. Направена е постапка за пресметка на ултимативна носивост на колот според статичко пробно товарење. Според Еврокодот, знаеме, се користат и корелациони коефициенти кои што зависат од бројот на испитувања кои што сме ги направиле и парцијални коефициенти на сигурност за носивоста. Добиено е 4545, а додека со динамичкото испитување таа носивост, повторно со користење на тие корелациони коефициенти, кои што за разлика од статичкото се малце поголеми, и тоа е разбирливо, се е добиено 4445. На крај заклучоците, во Еврокодот е препорачено дека пресметката, односно димензионирањето на коловите треба да биде според резултати од статичкото пробно товарење или барем да се потврди со статичко пробно товарење, доколку се користат други методи. Динамичкото пробно товарење може да биде економично, за разлика од статичкото, но секогаш според препораките на Еврокодот 7 спомнав се прави паралелно со него, односно се потврдуваат резултатите со статичкото. Во овој труд компарацијата е направена, рековме, за еден конкретно столб, односно за еден испитан кол со статичко и динамичко испитување, разликата е минимална од 2,2%, меѓутоа ако се споредат генерално сите резултати од табелата кои што беа на претходниот слайд, може да се заклучи дека динамичкото испитување дава релативно помали носивости на коловите. И на крај, како една препорака, дека испитувањето на коловите треба да се прави пред да се проектираат истите, односно или за време на проектирањето, а во спротивен, ако сакаме да го оптимизираме решението за фундирање, тоа може да се направи доколку му се даде обврска на изведувачот да го спроведе тоа испитување пред да започне со градењето на објектот, или барем да направи некоја контрола на носивоста пред да се започне со изведувањето. Ви благодарам на вниманието. Greetings to everyone. I am Anita Jukai. I will try to be on time. I know that you are hungry and you want to go to lunch, but I will take my 10 minutes to present my topic for today. My topic is related about the numerical analysis of extended and plate bolted connection. Here is the content of my presentation, through which I will go during my presentation to not take so much time. Extended and plate bolted connection as a moment resisting joints usually fall in semi-rigid partial strength categories. Simplicity, duplication, and economy made this joint widely used in steel frames. In general, for all types that are analyzed in this paper, the numerical analytical analysis which is used is known as the component method, which is a widely used method, which is adopted in the Eurocode 3 based on analysis and researches made by Zoet and Mears in the earliest of 1970s. For simplicity, any joints can be subdivided into 3 zones: compression, tension, and shear. Each of these zones is composed of individual components which can contribute to the overall response of the joints. To move forward with the finite element model, one of the key of my research was to develop a 3-dimensional finite element model for analysis of extended and plate bolted connection. But to verify the finite element model, a spacement of beam to exterior column joints with a double extended end plate was tested experimentally by GDJ at 2020, and this configuration, this joints configuration I presented here, where it's plotted very well. It
seen all the detailed joints that I have been used. Also, in the next table are presented the steel grades, bolts, pretension bolt load, and the axial load that was applied at the column end, which will be displayed a little bit later. Also, here in table 2 are presented the geometrical dimensions of the tested space mount, including column beams, rib stiffeners, and the column stiffeners that are used. To develop or to verify the finite element model, I used the Abaqus to develop the finite element model. So in the presented model, all the connected part included beams, columns, and plate bolts were modeled using the solid element C3D8I. And one of the key points that I take attention in this are the mesh size, because the accuracy of the results depends on the mesh size and also the precision of those results. Of course, that the mesh size was put it finer in the region of the connection at the column flange, end plate, and also at the bolts. But as a general, the mesh size was set as 20 and 25 millimeter respectively from beams and for the columns. While regarding the material properties, that should pay attention is modulus of elasticity that are plotted in the table, and the non-linear stress strain curve is used as a material behavior for all presented here in the table, and those values are taken based on tensile compound tests that were taken from the structural steel. One of the key processes during the finite element modeling is the boundary condition. Those are important because they have to replace or represent those that are used in the real setup. For this reason, here, as you can see, I selected 3 reference points for the all contact or degrees of freedom at the beam ends and column ends, and column ends were restrained despite the rotation about the strong axis. And also, and the reference point 3 that was relieve the longitudinal translation in order to apply the axial load, which was mentioned in the table 1 with the magnitude as was shown earlier. Reference point 1 and point 2 were utilized to implement the column and restraints by kinematic coupling at top and the bottom end of the column, while reference point 3 was used to apply the load displacement in order to apply that load that we will see later in the diagram. Also, a crucial process during the finite element modeling is the interaction between the contact that are part of these joints. So the properties of the contact pairs was defined as finite, sliding, and surface to surface with the friction coefficient. Friction formulation using the penalty method for tangential response with the friction coefficient of 0.2, while for hard contact model was used as the normal behavior. Meanwhile, for the welds that were used to connect the column stiffeners and rib stiffeners, a tie constraint was selected. Here is the validation of proposed finite element model. The proposed finite element model was running using the general static analysis, which is done in two steps. In the first step was applied the bolt pretension load, and also in the same step was applied the axial load at reference point 2, while in the second step was applied the displacement rotation control load, which is put it on the reference point 3.
And based this comparison of numerical and experimental results was carried out regarding the force displacement, and also depends also on the failure modes of the joint configuration that experimentally was carried out by GDJU. As it's seen, the numerical and experimental results are in really good correlation between each other. That has proven that finite element model can evaluate very well the response of properties of extended end plate bolted connection. Also in the table 4 can see a comparison between the applied force, maximum displacement, and initial rotational stiffness, and also the moment capacity of the joint, and the ratio between the experimental and numerical results. We move forward to the failure modes, and it's clearly seen or displayed in the figure 6 that with the increase of displacement, the gap between the column flange and the end plate is increased. Also, it's clearly seen that the rib stiffeners in compression zone has a local buckling. So this as is shown in diagram earlier, finite element analysis and experimental analyzing are in really good correlation regarding this joint configuration that I did. So the 4 or 3 failure modes that are clearly explained also in the component method: deformation of the end plate and column flange, share of the column web, and also the local buckling of the rib stiffeners in the down part. I move forward. Based on this verified and calibrated model that I did, I made a parametric study, and the parametric study, the variation was in the different way of applying the stiffeners at the column web, knowing that the column web is one of the weakest components of the joints. So here in the diagrams are shown 4 curves. The first curves include tension and compression stiffeners with a thickness of 10 millimeters. It's here these 2 stiffeners, but I will show later. And here we can see that the moment capacity and initial rotational stiffness of the joint is really increased if we use those 2 stiffeners. Interestingly is that when I use this type C double web stiffener, so with a thickness of 7 millimeters, regarding the moment capacity and the initial rotational stiffness are somehow similar till the critical point 1 is increased. After that we have a short of moment resistance, and this is for reason of the premature failure of the joints. While for the 2 others reinforcement that I used is with a single web stiffeners of 7 millimeters and the absence of column web stiffeners. This one for sure in comparison with no column web stiffeners has a little bit moment capacity larger than this, and the last one, this with no column web stiffeners, is the weakest joint component in this joint configuration. Sorry. Here and here are the failure modes for 4 parametric study that I conducted here, and it is seen that at the type 1 with the compression and tension stiffeners, there is bending deformation of end plate and column flange, and also the bolt raptor as a failure mode, as is known in the Eurocode as the failure mode 2. In the no column or absence of column web stiffeners, there is a web buckling about
under the shear forcing and also the compression in the buckling in the compression zone, while in the type C with the double web stiffeners there is the similarity with the 2:1, but has also a little bit web buckling in this zone. While regarding the last one, this applying a single web stiffeners increase the cross section in shear, but not too much effect in the moment resistance of the joints. And failure mode is due to compression buckling in the compression zone of this joint configuration. So as a conclusion, we can say that the compression between the experimental result and those taken from the presented finite element model indicate that present numerical model can simulate with outstanding accuracy the behavior of extended end plate bolted connection, and also it can provide an extra results from the mechanical properties of the joints, as we all know that not everything in the experimental result can be measured. It's so difficult to measure this. So the finite element model, there's no difficulties to handle this on. The finite element models allow for further parametric analysis of extended end plate bolted connection to obtain the comprehensive result that can be used to proposed to complete analytical design procedure consistent with the component method designed, which is explained in Eurocode. Parametric study that was carried out of the panel zone stiffening using the web stiffeners present a simple possibility to increase the joint and panel zone strength and the stiffeners. Those stiffeners in panel zone minimize the shear deformation of the bolted connection without column can lead to the web buckling. Just a minute, just to have a clue in this compression of this 4 types of parametric study. If we use transverse stiffeners compression and tension, the moment capacity can be increased around 60% in comparison with the type that has double web stiffeners around 50%, while the others has a lower increase in moment capacity with the limited initial rotation capacity. So this is all. Thanks for your attention. I was like to pause. You're welcome. Yes, we have time for a question if there is one. You have questions? Okay, thanks. So you said Okay. that the results are really mesh dependent. You need Yes. to have a really fine mesh, Mesh to have the good validate results. the results with experimental. Yeah, because in the first one, I let in the first model I let them in the mesh size really large, because the time of computation it took too much time. I say, okay, I will decrease a little bit this mesh size to have the small element, not so small elements, and my computer to proceed a little bit faster. But the results. How did you decide to use 3 elements through the thickness of the web and flange? I saw on the slide, you said the elements were 25 and 20 millimeters. Yeah, in the column, I will here. In the column and the beam, the mesh size was 10 and 20 and 25 millimeters. But in this near zone, for example, at this bolts, end plate, and stiffeners, this mesh size was smaller than here, because here is the concentration of strain and stress is the larger, and I needed to separate it. I made the cut. To those who are familiar with the abacus, they know that we can go by the numbers or by the thickness of the elements, and some here I made some difference. Sometimes I go separated by, for example. But with the web and the flange, yeah. How many elements per thickness? Thickness are 3 elements, and the thickness was, as I remember, is just a minute.
it's 10, and it's depend only, I separate only 3 elements, and it's 10 is the thickness of the flange and also of the end plate. So I wanted to ask, I suppose you tried with 2 elements? I tried with the one once. With 1, then 2, then 3. Yeah. And with 3 you were satisfied? Yeah, of course. Thanks a lot. Thank you. Okay. Any other questions? I wasn't. Oh, okay, thank you. Okay.